почитувани претставници на медиумите, почитувани граѓани. Гордана Силјановска не само што е залутана во политиката, туку е залепена зад деструкцијата на ВМРО-ДПМНЕ и зборува против сѐ и сешто, па дури и против самата себе. Кандидатката на Христијан Мицковски ги напаѓа политиките на првата влада во независноста против владата во која токму таа била министерка. Силјановска во времето на транзицијата била министерка, а нејзиниот сопруг во тоа време го терал бизнисот со фришопите. Силјановска е пример за транзициски политичар според критериумите на нејзината ВМРО-ДПМНЕ. Почитувани граѓани, секојдневно се докажува. Силјановска е нечесна и неискрена пред граѓаните. Иста е како Ѓорги Иванов и како Христијан Мицковски. Граѓаните нема да дозволат нечесни и неискрени личности, залутани во политиката, да застанат на чело на државата. Граѓаните на овие избори ќе изберат вистински претседател, кој ќе работи во интерес на граѓаните и во интерес на државата, а не партиите. Граѓаните ќе го изберат Стево Пендаровски за иден претседател на Република Северна Македонија. Ви благодарам.